Инаку вашите почитоци, како што кажавте, никаде тука се вратат околу Тикошијата со нашиот доен Никола Бадев. Точно, мила, точно, точно. Се сеќавам стариот дом овде кај што постоеше, уште таман станав малце популярна и ме донесе Бадев тука, разбираш ли, со ансамблот Теодосиевски, групата цела, и пеевме тука. Ја и он пеевме у дуја девојченце, ќе ти купам фостани, така некои работи, пеевме, па пеевме Билјана Платно Белеше, па пеевме многу Ајде, ајде, да бегаме, и некои убави дуети кои се во тоа време пеева. Така да сум пресретна и затоа го одбрав у ствари градот Кавадарци, затоа што он многу сакаше да ми помогне. Другите можда не кеја да ме прифатат уметниците овака, која работевме со Теодосиевски, некако љубоморни беа, затоа што на секој концерт ја имав голем успех. И одеднаш им станав нешто, да им сметам нешто, а Бадев никогаш. Бадев ме сакаше ко свое рогено дете. Така, бев малецка, а он беше човек у години, со деца, со се, и викаше: синко, не слушај никого, само си пеј ти и ништа. Ја некош ке заплачам после концерт, ке ме вредјат малце, а он ке каже: ај гле си работа, те вредја затоа што вредиш. И така стално ке ми даваше пострек да обстојам, да работам, да не се разочарувам.